Јас мислам дека не, нема ништо за гадност, тоа е само пропаганда на самите медиуми, на самиот народ. Значи, за гадност тоа од самите усти ние што самите си го правиме. Друго ништо. Јас мислам оти не. Не. Мислам оти не, Уструмица. Како што си беше порано, исто си и сега и нема проблем. Па слушай, има нешто, ма това не е од днеска. Това од многу години се така, секој година. Обично зимната сезона. Пък и се разбутен ветер, ако излезе, кажеш чиста та загадност. Не. Вие? Не знаеме, има параметри некаде каде што са метра. Каде што се мери за така. Повеќе? Па можно. Само го ние не сме толку излегували преку ден да видиме како или навечер. Некој што е повеќе на улица може би приметил. Па зависи кој дел од градот. Тука центру не се усеки загаданост, а на периферијата се усеки загаданост од куќите се. И толку. Не сметам дека е загадан. Зависи сега може тие обнови коледарски ко нешто значат, ама не е тоа. И други години е имало, па не е било. Сега не знам што е тоа по градовите загадани, та толку, не знам колку постоја.